За меѓународниот ден на театарот 27 март Штипскиот театар подготвува богата програма која ќе трае буквално цел ден. Започнуваме уште рано изутрина со крводарителска акција во 10 часот во зградата на Домот на културата. Потоа продолжуваме со изложба на театарски костими и театарски постери и рекламни материјали, фотографии од постари представи и активни представи кои што ги имаме сега. Потоа имаме во 12 часот исто така детска представа која што е на репертуарот на Штипскиот народен театар. Продолжуваме во 4 часот имаме малограѓанска свадба. Во 8 часот со читањето на светската порака која што во пресрет на празникот ја напише Изабел и Пер, и македонската порака напишена од страна на Благој Мицески, и се игра представата Хотел ни на небо ни на земја.